нешто е гнило во државата и со сигурност ве уверувам дека тоа е правдата. Толку многу е загниена што каде и да е можеме хирурски прецизно да ја ампутираме и да ја отстраниме од нашето така наречено граѓанско општество. Додека низ целиот свет се промовира паролата Fiat Justitia Periat Mundus, нека има правда, па макар и светот нека се сруши. Кај нас? Па и не мора да има правда, само Македонија вечна да е. Каузално на правдата се надоврзуваат зборовите правна држава и владење на правото. Сигурно најпознатите зборови кај нас. Но мене не ме интересираат зборовите, туку желбата за подобро општество, желбата за подобар светски поредок. Но пак и за една вистина, гледано од некакво формално гледиште, ние и имаме правна држава со сите нејзини елементи, устав, закони, институции, подоба на власт. Очигледно проблемот не е во државата. Проблемот е во нас, бидејќи ние сме народ со кривичен и криминоген менталитет. И токму од тој менталитет ние не дозволуваме да завладее правдата. Бидејќи определени индивидуи не сакаат да одговараат пред судовите за нивните дела и си признаваат сила и авторитет дури над правото. А каде има сила, правда и тешко да постои. И во тој момент кога ќе завладее силата наспроти правдата, настапува мрак. Мрак во кој очигледно сме ние, загубени, дезориентирани, заостанати со времето. Го бараме патот кој треба да не донесе до правда. А и тешко ни оди. Некако полесно го проноѓеме патот на престапот. Па и зошто би се мачеле да бараме да биде задоволена правдата пред судовите, кога едноставно со корупција можеме да си го задоволиме собственото мокно его, а се разбира, ќе го задоволиме самиот суд. Така нашата почитувана Сваровски судика во незиното танга судење за кривично дело даночно затајување доделува условна осуда. Доктор кој земал подкуп повторно добива условна осуда. Дами и господа, ние имаме судство кое и самото по себе е условено. Судство кое е корумпирано и кое се води со паролата ко набија, тај добија. И вака веќе едно 27 години во добро разработен систем ние талкаме во мракот, барајќи ја величествената правда. Па и се навикнавме без неа и со срам докажавме на современиот свет дека и вака може да се живее. Аналогно на се во ова, веќе синонимот и символот за правда Божицата Јустиција во Република Македонија е прогласена за персона нон грата. Во очите на граѓаните, таа веќе е на колена. Со истапен меч, лукративна вага и најважно, без превез на очите. Тие веќе немаат верба ниту во право, ниту пак во некаква правда. Но не требаше да биде вака. Како што вели Радбрух, правната држава и правдата се секојдневниот леп, воздухот за дишење и водата за пиење. Затоа и не можеме туку така да се откажеме од правдата, бидејќи таа е нашата екзистенцијална необходност. Па макар и да е Сизифова работа, и колку и да е тешка таа карпа наречена правда, ќе ја туркаме по планината, и таа повторно ќе ни паѓа врз глава. Или како што вели Андрич, сите дрени на овој свет се криви, и тие никогаш потполно нема да бидат исправени. Ниту пак ние треба некогаш да престанеме да ги исправаме. Минатогодишниот говор го завршив со надеж кон нешто подобро. А за ово и не знам. Дури да ме прашите дали постои некаква шанса или надеж за правото и правдата во Македонија, искрено не би знал да ви одговорам. Но пак битката за правда не бара надеж. Таа бара само едноставно, бескрајно копнење и истрајна борба за неа. Борба идентична на она за голоб станок.
без разлика на жртвите, без разлика на исходот. Бидејќи доколку победи правдата, со сигурност ве уверувам дека тоа би било некаква тешка пирова победа. А дали ќе вреди? Се разбира. Бидејќи од овде зависи дали ќе не биде или не. Ви благодарам.